Европската комисија фон дер Лајен утре пристигнува во Скопје како дел од тридневната турнеја на Западен Балкан. Според агендата, таа ќе се сретне и со премиерот Мицковски и со претседателката Гордана Силјановска-Давкова. Премиерот Мицковски денеска вели дека очекува и на утрешната средба да се реафирмираат позициите дека членството на Македонија во Европската Унија останува стратешка цел за државата. По најавите на фон дер Лајен од вчерашниот инвестициски форум во Тирана дека Европската Унија ќе отвори две фабрики за вештачка интелигенција во регионот, една во Србија и една во Македонија, Мицковски вели дека ова ќе биде одличен проект и можност за македонските студенти. Кој што го буткаше владата, односно Министерството за дигитална трансформација, тоа е супер нешто за граѓаните во Македонија, бидејќи за прв пат ние ќе користиме наши домашни ресурси, тоа го правевме со факултетите ФЕИТ и Финки, со колегите од таму, и тоа е нешто за кое што навистина јас сум возбуден и среќен што ќе се случи, околу 5 милиона евра заедничко кофинансирање. Практично, нашите експерти, нашите студенти, стручњаци ќе можат да ги користат и црпат ресурсите кои што ги има самата Европска Унија. И добро е што претседателката фон дер Лајен тоа го најави, бидејќи се станува збор за два проекта. Едниот е проект кој што го добива Македонија, а вториот е проект кој што го добива Србија. До сега ги користевме искуствата и ресурсите од соседните држави, сега ќе имаме наш сопствен центар кој што ќе се занимава со вештачка интелигенција.